Свети Илија кога гледал големи неправиња на земјата. Чита Александар Станојков. Кога бил на земјава Свети Илија, големи неправиња гледал по луѓето што се праеле. Од тие неправиња што и гледал Свети Илија, се качил на една висока планина и излегол пред Бога. Ај, рабер, старче, му рекол Господ, што си се мачил до мене нешто? Да ти имам молитвата, Господи, му рекол Свети Илија. А ако се мачев, туку те молам, Боженце мило, да не ти остани татар нешто што ќе ти речам. Знам, старче, што ќе ми речеш, му рекол Господ. Дека големи неправиња си гледал по луѓето што се праеле. Лели тоа сакаш да ми речеш? Вистина, Боженце, тоа сакам да ти речам и да те молам да не оставаш да и глобат направи на сиромасите и друзи лоши работи што се прават од лоши луѓе, му рекол Свети Илија. Ај слези, бре, старче, долу, му рече Господ, на друмот кај чешмата. Близу до чешмата имат едно дрво јаоро и во него да влезиш чунтие шупливо и да се скриеш арно со шума, да гледаш тука на чешмата. Што ќе се стори денеска и вечер, дојди за да ми кажеш, ама што да видиш да траиш и за арно и за лошо. Му сторил Свети Илија 3 метании на Бога и пошол да се скрил до дрвото. Не би час, довтасал на чешмата еден коњаник со оружје обрушан, слегол од коњ и се наведил, да се напил вода од чешмата. Во исто време му паднала една мушама полна со алтан и без да ја сети, си вјавнал коњо и си тргнал по друмо. По него дошол еден овчар да пие вода и ја нашол мушамата со алтаните, си ја зел и си ошол напреку од радост се стина бегајќи. Не би час, втасал еден сиромав човек окапан во алиштата, седнал до чешмата и си изваил од торбето сув лебец да си го натопи од водата за да му омекне. Одејќи по пато коњаникот, беше се сетил оти мушамата беше му паднала до чешмата и беше се вратил назад бодињаница со коњо, што да може да бодиња, и втасал кај чешмата. Рипнал од коњ долу и го грабнал сиромајот што си јадеше сув леп натопен со водичка. Мушамата што е најдобре, човече, оти сега ќе додебам, му рекол наврекнато и навјасано. Аман, бре, човече Божи, му рекол сиромајот. Не тоа, рај ми семеноти, јас еве сега ја седнав овде, нема 5 декиќи време, ни мушама сум видел нит ништо. Море тебе ти велам, бре, пезевенка, му свикнал налутено коњаникот. Извај мушамата, ти ќе загинеш на мрцина. Кога гледаше Свети Илија тоа што се напаѓаше од коњаникот, срцето му се кинеше од мака и уште за малце ќе се јавеше од кај што беше скриен, за да му кажи кој ја нашол мушамата. Ама за повеста Божја таква му беше за да траети до крај. Тики од тоа траеше и молчеше. Повторно сиромајот му се колнел, дури месата си јадел оти, абер немал за мушамата да нашол. Најпосле, од која виде коњаникот оти нема да му кажи сиромајот мушама, тргнал кубурот и го отепал на место. Брго го слекол за да му ја најде мушамата, ама мушама не нашол. Побарал околу него да не нешто е имал скрита, секаде барал и не ја нашол. Анасана, што би овој таксират мој, си рекол, и без пари останав и без душа. Мене ме пери сега пустина, а не дома одење. Тоа рекол и дупна коњата си побегнал. Седел Свети Илија до вечерта и не видел ништо друго некое лошо. Утрото рано отишол кај Бога и со умо се надел за кабетлија да го најди Бога. Излегол Свети Илија пред Бога и му сторил 3 метании, та застанал со прекрстени раце со лицето увилено. Што така си нешто невесел, старче, му рекол со смеа Господ. Ја кажи ми, што правење виде вчера кај што беше скриен? Да, Господи, ти за правење ме пушти да гледам, туку јас правење не видов, ами ти видов најлоши кривење. И кажи ми да видиме, му рекол Господ. Што виде? Сам знаеш ти, Господи, му рекол Свети Илија, туку пак да ти кажа. Од кога се скрив од дрвото, дојде на чешмата еден коњаник и слезе да се напиет вода,
да му падна една мушама со пари и тој, кога му падна, не ја сети и си отиде по патот. Не би час. Помина еден овчар да пие вода од чешмата и си ја најде мушамата, ја грабна и си побегна во планина. Не би час. Еве ти еден сиромав човек дојде и седна до чешмата да си натопи едно короманче леп во водата да му омекни и да си го јади. И во тоа време, втаса коњаникот со будињаници го закачи сиромата го да го мачи, за да му дајат парите. Арно сиромајот абер немаше од таа работа, му се отимаше, му се молеше, му се колнеше, месата си јадеше од тие, абер немал. Најпосле тргна со кубурот и го отепа на место. Го бара, го чини, не му ја најде мушамата, чунти овчаро беше ја зел. Бара околу да не нешто ја закопал, пак не ја најде. Си вјав на коњо и си побегна по патот. Ете, ова ти гледал златен Господи да кажи, дали е правилна? Според тебе, бре старче, кривина ти се гледа, а според мене голема правина. Ете како е таа работа, моја тајна. Коњаникот што ја загуби мушамата со пари, тие пари беше испечалил од Арамилак. Од татко му на овчарот беше му забрал 300 овци пред неколку години и беше и продал да тие пари сет од татка му на овчарот. Алал стока не гини и да загини пак ќе се најде. Така е тоа речено од мене. Разбра старче што ти кажав, али не разбра. Разбрав Господи и верувам оти тоа така е, ами сиромајот без кабаец што губи патникот, што ќе ми кажеш за него? Сиромајот старче, му рече Господ, беше од најлошите луѓе. Уште од детинство беше тргнал по ѓаола и од ден на ден од лош уште полош се чинеше, а не поарен. Беше го осиромашив, понапред го обогатив, не би чаре да се покајт и сега беше пратен од едни ќеседжи да калузлаи се еден домаќин со 5 дечиња за да го погубат ќеседжиите. Да што ќе запустеш еден добар домаќин, тој нека скрши глава по ѓаол. А тој што го уби, беше му се возродило во срцето покајање и со тоа што го уби сиромајот. Уште ќе се каит и тој ќе одит во Света гора за да се спаси од сите стари и нови греови. Ете, се што се прави на земјава без волјата моја не бидува. Од која му стори свети Илија 3 метании на Бога, си слегол од планината и си ошол дома. И од тој раат, се што да видеше да се прави нешто лошо или арно, за се ќе речеше, така е волјата Божја.